Добре дојдовте во училница на час по математика во втора година гимназиско образование. Јас сум Драјгица Петкова, професор во Средното општинско училиште Јосиф Јосифовски во Гевгелие и ќе ви ја презентирам наставната единица тангенс и котангенс од остар агол во правоаголен триаголник. Нека е даден правоаголниот триаголник ABC. Означени се неговите страни, острите агли, алфа и бета. Количникот А врз Б се вика тангенс од остриот агол алфа и се означува со ТГ алфа. Читај тангенс од алфа. Додека количникот Б врз А се вика котангенс од остриот агол алфа и се означува со ЦТГ алфа. Читај котангенс од алфа. Дефиницијата за тригонометриската функција тангенс гласи: тангенс од остар агол во правоаголен триаголник е односот на спротивната катета на тој агол и прилегнатата. Додека дефиницијата за тригонометриската функција котангенс гласи: котангенс од остар агол во правоаголен триаголник е односот на прилегнатата катета на тој агол и спротивната. Уште еднаш од цртежот 1 и според дефинициите запишуваме дека тангенс од алфа е А врз Б, додека котангенс од алфа е Б врз А. Ако го разгледаме сега аголот бета, за аголот бета спротивна катета е Б, прилегната е А. Од тука тангенс од бета е Б врз А, додека котангенс од бета е А врз Б. Да видиме сега примена на дефинициите за тангенс и котангенс во задачи. Задача 1. Најди тангенс од алфа и котангенс од алфа според цртежот. На првата слика имаме правоаголен триаголник со катети 3 и 4 и хипотенуза 5. Означен е аголот алфа. За аголот алфа спротивна катета е катетата со должина 3 мерни единици, додека прилегната катета е катетата со 4 должински единици. Од тука тангенс од алфа е 3 врз 4, додека котангенс од алфа е 4 врз 3. На втората слика имаме правоаголен триаголник со катети X и Y и хипотенуза Z. Овдека е означен аголот алфа. За аголот алфа спротивна катета е Y, додека прилегната е X. Од тука тангенс од алфа е Y врз X, додека котангенс од алфа е X врз Y. На третата слика имаме правоаголник со страни А, Б и диагонала D. Диагоналата D го дели правоаголникот на два правоаголни триаголника. Овдека е означен аголот алфа. За аголот алфа спротивна катета е всушност страната А на правоаголникот, а прилегната катета е страната Б на правоаголникот. Од тука тангенс од алфа е А врз Б, додека котангенс од алфа е Б врз А. Задача 2. Пресметај тангенс од 60 степени, тангенс од 30 степени, котангенс од 60 степени и котангенс од 30 степени. За таа цел имаме рамностран триаголник ABC со страна А еднакво на 2 должински единици. Кога ќе се спушти висината на кај рамностраниот триаголник, се добива правоаголен триаголник ACD со аголот 60 степени при темето А и аголот 30 степени при темето С. Висината на рамностраниот триаголник има должина квадратен корен од 3, додека основата е поделена на два еднакви дела и должината на отсечката АД ќе биде една мерна единица. За аголот 60 степени спротивна е висината, тоа е квадратен корен од 3, врз прилегнатата е со должина 1. Од тука
тангенс од 60 степени ќе биде еднакво на квадратен корен од 3 врз 1, а тоа е квадратен корен од 3. Тангенс од 30 степени. За аголот од 30 степени, спротивна е катетата со должина 1, а прилегната е катетата со должина квадратен корен од 3. Од тука, тангенс од 30 степени е еднакво на 1 врз квадратен корен од 3. Задолжително вршиме рационализација, т.е. прошируваме со квадратен корен од 3, така што после средувањето за тангенс од 30 степени добиваме дека е квадратен корен од 3 врз 3. Котангенс од 60 степени. Котангенс од 60 степени е количникот помеѓу прилегнатата катета и спротивната, т.е. 1 врз квадратен корен од 3. Вршиме рационализација, така што за котангенс од 60 степени добиваме дека е квадратен корен од 3 врз 3. Котангенс од 30 степени да одредиме. Котангенс од 30 степени, која ќе примениме дефиницијата за котангенс, тоа е прилегнатата, тоа е корен од 3, врз спротивната, тоа е корен од 1, така што добиваме квадратен корен од 3 врз 1, тоа дава квадратен корен од 3. Задача 3. Пресметај тангенс од 45 степени и котангенс од 45 степени. За таа цел цртаме рамнокраг правоаголен триаголник со катети 1. Аглите при основата се 45 степени, додека хипотенузата е квадратен корен од 2. Тангенс од 45 степени ќе биде спротивната катета е 1, врз прилегнатата е 1, а 1 врз 1 дава 1. Значи, тангенс од 45 степени е 1. Слично, котангенс од 45 степени ќе биде еднакво на 1 врз 1, а тоа е 1. Задача 4. Одреди ја непознатата катета X од цртежот. На цртежот имаме правоаголен триаголник ABC со агол од 40 степени во темето А. Знаеме дека должината на отсечката BC или катетата е 6 метри, а не ја знаеме должината на страната отсечката AC, означена со X. Можеме да употребиме тангенс, можеме да употребиме котангенс, бидејќи се работи за спротивната и прилегнатата катета. Котангенс од 40 степени е прилегнатата X врз спротивната, а тоа е 6. Од тука X е еднакво на 6 по котангенс од 40 степени. Следува понатаму објаснување во други лекции за работа со калкулатор. Задача за самостојна работа. Одреди ја висината на дрвото според податоците од цртежот. На сликата имаме едно дрво, чија висина е непозната, а знаеме дека дрвото фрла сенка со должина 5 метри и исто така аголот под кој што се гледа дрвото е 45 степени. Вредностите што беа добиени за тригонометриски функции од 30, 45 и 60 степени ги сметаме за таблични вредности и ги сместуваме во табела за синус, косинус, тангенс и котангенс. Истите треба да се знаат и научат на памет и се користат во задачи не само во тригонометријата, туку и во планиметрија, како и во стереометрија. Еве еден пример. Одреди ја вредноста на изразот 3 по синус од 30 степени, по тангенс од 30 степени, плюс косинус од 60 степени по котангенс од 60 степени. Се препишува уште еднаш изразот и сега вршиме замена. Тоа ќе биде еднакво на 3 по. Наместо синус од 30 степени очитуваме вредноста за синус од 30 степени, тоа е 1/2. Вредноста за тангенс од 30 степени е квадратен корен од 3 врз 3, плюс косинус од 60 степени е 1/2, по котангенс од 60 степени е квадратен корен од 3 врз 3. Кога сето ова ќе се пресмета, се добива дека е 2 по квадратен корен од 3 врз 3.
Научете ги дефинициите на памет, како и табличните случаи. Еве скратена дефиниција за тригонометриската функција тангенс. Тангенс од x е еднакво на спротивната катета врз прилегнатата катета, додека котангенс од x е еднакво на прилегнатата катета во спротивната катета, каде што x може да биде остриот агол алфа или пак остриот агол бета во правоаголниот триаголник. Ви благодарам за вниманието.